Почитувани, наш гостин денеска е Любомир Дюрчевски, врвен експерт за криминалистика, поранешен началник во МВР, поранешен директор на криминалистичката полиција. Добар ден и благодарам што сте дел од ова издание на овие летни интервјуа на телевизија 24, господин Дюрчевски. Добар ден за вашите гледачи и благодарам за поканата. Така, еве повторно ве поканивме во една ваква констелација на внатрешно политички план, меѓутоа и на надворешен и регионален план, повторно да поразговараме за сите оние случувања кои што знаат дополнително и дополнително ја сензибилизираат јавноста на одредени теми, како повод последната изјава на премиерот Ковачевски од пред неколку дена, кој што во изјава кажа дека оние што или неколку луѓе што останале нели да зборат за бугаризација и за нарушување на идентитетот на македонските граѓани, на македонскиот народ, се само уште неколку руски платени ботови и платени политичари. Зошто имаше потреба премиерот јавно да сподели таква информација? Што мислите? Мислам дека ниту беше време, ниту е место премиерот да се впушти во една таква изјава, во една таква оценка на вкупниот политички живот во Република Македонија, особено во време кога имаме јасна борба, нели, на власта и опозицијата околу прашањето за внесување, односно за внесување на бугарите во уставот и промена на уставот во една постапка предвидена согласно уставните одредби, која што треба да заврши некаде до крајот на месец ноември оваа година. Мислам дека ова изјава е неодмерена, неумерна и не смееше да биде дадена од аспект на тоа дека премиерот е првиот тој кој што ги добива, односно треба да овозможи нормална борба на институциите против сите девијантни појави, доколку имаме такви сознанија, доколку службите имаат такви сознанија, тие се власт во Република Македонија, која што треба да го примени законот и да ги спроведи сите постапки за обезбедување на докази, значи вклучително МВР, Агенцијата за национална безбедност, Агенцијата за разузнавање, координирани од јавното обвинителство кое што стои на врвот на истрагата, да се спроведи една истрага и да се докажат евентуални кривични дела на штета на Република Македонија во целата овие, во сите овие превирања. Знаете, званичен премиер, председател на држава или председател на собрание и така натака, кога дават вакви тешки изјави со вакви тешки квалификаторни елементи, треба да има позадината, треба да биде финиширана со одветен поднесок према одјавното обвинителство, према судските органи, со цел да се докажат нели тие девијантни однесувања на одредени групи луѓе, дали тоа се новинарски ботови, дали тоа се творци на лажни вести, дали тоа се некои други структури кои што одработуваат нечиот сценарио на некои странски други интереси, на други странски служби и така натака, визави она што е интерес на Република Македонија. И мислам дека премиерот овде, барем во конкретниот случај, или е недоволно советуван од своите безбедностни советници, или е нешто префорсирано во овај дел кој што, за кој што, пак ќе повторам, дека треба да се обезбедат докази и да финишират со соодветен поднесок према судските органи. Еве, дали очекувате тоа така да финишира? Велите треба, но дали очекувате дека така ќе финишира? Па, видете, јас не очекувам, генерално, значи од оваа власт и од оваа состојба која што е во моментот во Република Македонија по однос на ова прашање, како и прашањето кое што стално ние го поставуваме, која е разликата од соработката со едни служби визави соработката со други служби. Значи, сите разузнавачки служби си го гледаат својот интерес во Република Македонија, не само во Република Македонија, него секаде во светот. А Балканот од секогаш, како Балканот, што е подрачје, привлекува странските така, служби. Така, странските инстни интереси. Да не се лажиме, и на истокот и на западот се испреплетени до таа мера стотици години, може би 3-4 векови наназад, пропагандата на Балканот е смртта за Балканот. Значи не само за Република Македонија и за македонците. За Република Македонија и за македонците може би е најтешка и најкрвава визави другите, кои што се создаваат овде како независни држави на подрачјето од Балканот, кој што до 1800 и некоја година, значи до почетокот на 19 век, на сите карти, ако поите и во Рим и секаде и во било кој научно историски музеј, ќе видите дека овој полуостров е Македонија, не е полуостров Балкан, но тоа е друго прашање, тоа е прашање на историчарите и географичарите, и тие нека се занимаваат со тоа прашање. Јас овде сакам само да потенцирам дека не очекувам, затоа што е ова пребрзана
пребрзана изјава, во која што изјава јас не препознавам докази. Не препознавам докази, затоа што доказите се обезбедуваат, особено на електронски постапки, каде што се нели објавување на социјалните мрежи преку интернет, значи од кој IP адреси и така натака. Значи тоа е една истрага која што треба тајно да се ја води јавното обвинителство со сите државни институции. И тука не треба никој од нас да се мешаме и да се излетуваме со било какви изјави кои што ќе и наштедат на истрагата. И тука мислам дека овде ниту има докази, ниту може да се спроведи некоја таква постапка за да се покрие тоа што нели посочуваме, односно фрламе ракавица и укажуваме на една состојба каде што веќе Република Македонија према истокот, особено према Русија, е во делот на непријателските држави. Значи тоа треба ние да си го прифатиме како така и да знаеме дека нас таму не третираат така како што не третираат. Така бидејќи нели особено после зачленувањето така, во НАТО. Така после нашето членство во НАТО ние сме се определиле, знаете, како викаме во моментот на геополитичката карта имаме методи на делување еднакви на мафијашките методи или си со нас или си против нас. Ама ние, нели, се одлучивме каде сме и сега, нели, нормално, ако сум лево, тогаш не можем да бидам и десно. Да не се лажиме. Еве, господин Дјурчевски, вие и во други настапи велите дека со самото зачленување во НАТО ние сега очекуваме гаранција и е гаранција за нашата безбедност, меѓутоа велите дека како што Македонија отстапува дел од својот суверенитет, па дури и дел од својот безбедносен суверенитет, ако сакаме да кажаме, така. Во делот на НАТО. Така, најголемиот дел од безбедносниот суверенитет. И затоа може би стануваме дополнително интересни за другите земји што нас не доживуваат како непријатели или ние пазете, ги доживуваме како непријателски. Пазете, ние со нашето членство во НАТО овде го префрлипне нашиот суверенитет целосно на да се држиме до договорот за членство во НАТО. Значи, зборам на безбедносен план. Затоа НАТО одлучи така како што одлучи нашето небо да биде контролирано од грчкото воздухоплоство, согласно договору, тоа е така и тука никој не се не коментираме, затоа што ние ниту како држава ниту имаме моќ, ниту имаме средства тоа да го постигнеме, но пошто си веќе членка на НАТО, а НАТО ги остварува своите интереси на овој простор, тогаш он ги диктират правилата на игра. И тука нема што, но истовремено ние треба да сме свесни дека ако сме се определиле тамо, тоа значи дека на другата страна стануваме легитимна воена цел. Да не се лажиме, и сега ние викаме зголемена безбедност. Не е зголемена безбедноста, напротив. Но зголемена е визави западниот свет, но не и визави интересите на Русија, на Кина и така натака. Вие видите кинезите колкаво е нивното присуство со купувањето на пристаништата во Грција. Видете колкаво е нивниот економски интерес со изградбата на брзата пруга од Атина до Будимпешта. Со нивното влијание врз економијата на афричките, тие коридори кои што значат живот практично, значат живот за Европа. Видете колкаво е влијанието на кинеската економија во афричкиот свет, видете колкаво е влијанието на руската воена индустрија во афричкиот свет. Значи тоа се глобални прашања каде што Македонија воопшто нема, не е играч. Никој не е ни прашува, таму се прашуваат големите сили, да не се лажиме. И така се воспоставуваат интересите тука, не само тука, и према целиот Балкан. Так. Тука према целиот Балкан и ние мора да бидеме свесни дека таа состојба е таква каква што е, но не смееме да се заложуваме дека ние сега овде кај нас на безбедносен план метим леко. Не е метим леко. Вие гледате како не се инсталираат организираните криминални групи. Еве тоа сакав да кажам, господин Дјурчевски, само уште за сајбер саканите, колку се тие и дали се поопасни, дали воопшто може да се постави на таква градација во споредба со другите закани, оние конвенционални што ги знаеме ние од порано. Видете, сите специјални војни, каде што припаѓаат и сајбер заканите, се наменети точно во насока на слабење на суверенитетот на одредена држава. Да не се лажиме, ние бевме жртва на сајбер закани
5-6 месеци наназад, така, или во делот на образованието. Да, на крајот закани за бомби. Да, на крајот на прошлата година и почетокот на оваа година, вие гледате што ни се случуваше, ние малтене не можевме да одржиме ден редовна настава, тоа влијаеше врз економијата, беа нападнати трговски центри, беа нападнати јавни институции, беа нападнати и така натака. Вие гледате што ни се случи со фондот за пензиско, за пензиско и за здравство, и за здравство. Вие гледате, значи тие сајбер закани се итекако опасни и многу тешки за контрола, затоа што организираните криминални групи многу се моќни да ангажираат, да ги ангажираат можеби најдобрите IT инженери и најдобрите експерти во IT технологијата. Оно што нас не недостасува, мислам, тоа го признаваат и тоа сите го признаваме, сите функционери, точно така. Значи ние сите тоа го признаваме. Така, не е слабостно и на тој план, да, со сајбер заштита. Точно така. Исто тоа што она викаме, конвенционалните војни можеби се дури и помалку опасни, затоа што веќе тоа го имате директно непријателот. Значи имате конфронтација е директна и така да, но овде каде што имаме специјалните војни, вие погледнете, сега имаме медиумска војна, информатичка. Да. Значи пазете, ние тоа го коментираме, премиерот излегува и викат руски ботови. Чекајте, господине премиер, тие руски ботови некој треба да ги лоцират. Некој треба да ги лоцират, кои се што се, дали се од економски соработки, од поранешни економски соработки со Русија, дали се тоа платеници од руските разузнавачки служби да одработуваат, па како влегуваат парите овде, по кои сметки и така, по кои канали, значи тоа е една истрага која што треба да се спроведи за да се излези. Но со оглед нели на војната во Украина и све е можна. Руската инвазија сега овде, нели што ќе се спомне нешто Русија, граѓаните тоа поинаку го доживуваат. Барем дел од граѓаните, дел од јавност. Видите, дел од граѓаните, мислам дека тука и многу погрешно се представуваат и рейтинзите во Република Македонија. Факт е дека Република Македонија, војната во Украина ја подели и по етничка, и по верска, и по религиска, и по многу други основи. Разбирате? Значи, голем дел на поддржувачи има, кои што се на страната на Русија, кои што значи ја оправдуваат војната интервенција во Русија, одејќи од тоа дека во 2014 година беа оправдани зверства врз русите. Она палење на живи луѓе во Одеса и така натака, и така натака, тоа никој не го коментира. Значи, се си има своја генеза. И таа генеза одедна создават една состојба кој која што понатака. Ние овде сите стално се прашуваме кој, како и по кој канали ни го инсталира организираниот криминал во власта. Дали 2001 година е критичната година за инсталирање на организираниот криминал во македонскиот политички систем и во економскиот систем? Ебе, Јурчевски, до кој степен препознавате инволвираност на организираниот криминал во системот? До највисоко можно ниво, јас често пати кажувам. Еве, на некоја скала од 1 до 10, да речеме. Там некаде до 9, ако не и целосно, затоа што јас често пати, кога настапувам по медиумите, кажувам дека мафијата во Македонија си има држава. Не Македонија да се бори, затоа што во Македонија ние не го контролираме организираниот криминал. Еве, колку сте задоволен, бидејќи вие сте и експерт, нели, за тие прашања и сте биле вклучени во еден дел како оперативец, што се вели. Колку сте задоволен или како гледате на тоа како се справуваме со организираниот криминал? Точно. Еве, се случуваат состојби, точно, да речем, за степенот да, на точно тоа сакам да го искоментирам. Пазете, во последниве месец дена Македонија е жртва од перење на пари од криминални приноси од Косово. Каде што? Значи многу имаше дури и анализи, да, многу валкани пари, па да, германците ја правеат таа анализа, не ја правевме ние. Значи, многу валкани пари кои што потекнуваат од сумнителни бизниси, од трговија со дрога, трговија со човечки органи и така натака, значи, од Косово се легализираат во македонскиот економски систем со купување на добра. Еве, вие земете оно што ни се случи, нели, со купувањето на соравија. Јас за еден медиум тамо јасно и гласно ја опишував и целата постапка што ќе се случи, како тој објект ќе биде заложен во некоја банка, за да вчера веќе се донеси одлука да, доколку некоја банка биде во кризна состојба, да прво се интервенират со санација. Државата да интервенира со санација, што за мене малку укажува точно на тоа што го зборе за... Се заштитува банкарскиот сектор, се, кој да е... Да, се за... Државата како гарант на банкарскиот одвакви, сектор, ако одвакви, кажеме така. Да, одвакви, одвакви упади за кои што зборуваме. Понатака, вие погледнете, ние имаме
неколку градби кои што овде ни се случија и неколку инвестиции каде што е обезвредната вредноста со цел, а таа реална вредност има многу повисока. Купувањето на хотелот на Попова Шапка, изградбата ова дива градба што ни се случува во Маврово, каде што пак влегуваат пари од Косово и така натака. И сега некој ќе речи од албанците, знаете што, ова е албанофоб. Не, јас, господа, не сум албанофоб. Затоа што на македонскиот пазар има прекрасни организации и работни организации кои што се создадени од албанци и кои што функционираат на пазарот од албанци и никој пат не се соочиле со бојкот и со било што. Така, господин Дјурчевски, бидејќи сме тенки со време, уште 5 минути некаде до крајот на емисијата, на ова ваше гостување практично, се случи, рековте, дека се има криминалистички деанија на територијата на Македонија. Пред некој ден беше избоден полицискиот началник на Струга, пред 2-3 недели му беше запалена колата на началникот на СВР Штип, па се случи она со така наречениот оки на Халкидики, нели, нападот со што го продолжуваат и поврзуваат со нападот во Шиша Барнија, до сега не сме виделе епилог. Па се случи, нели, предходно уште ден. Тоа си има генеза. Така, вие велите има генеза и таквите работи тешко и се откриваат, треба долго време. Дали се тие поумешни од институциите, како да кажеме, па ги зацкриваат трагите, па институциите тешко им влегуваат во трага или... Тоа само ја докажува она наша констатација и овде што ја констатиравме за учеството на организираниот криминал во власта. Каде што се поставува прашање дали власта го контролират организираниот криминал или организираниот криминал ја контролират власта преку тие политички елити кои што ја овозможуваат заштита на организираните криминални групи, а визави тоа користат нивни бенефиции за време на избори, затоа што на време за избори насилствата ги вршат па тие членови на тие организирани криминални групи за кој што цело време зборуваме. И оттука, значи, кога ги правиме тие анализи, например, ние, генезата на овие пресметки на наркобандите во Република Македонија е многу одамна, може би уште од 2002-2003 година од пресметката што се случи кај бензинската пумпа во Сингенич. Но тоа е друго прашање. Е сега, да се навратиме... И околу ова палење на возила спомена... Дозволете, точно тоа сакам да го искоментирам. Бидејќи има еден податок, само тука сакам да вметнам овој податок, дека од 2019 година во Штип 30 возила се запалени и трага се уште, ајде нема да и епилог. Ајде да го поставиме и прашањето на корупцијата во институциите. Ме разбирате, вклучително и полицијата, немојте да ја амнестираме полицијата дека во полицијата нема корупција, има и декако има корупција. Секој пат криминалните групи... Гледаме случаи дека вклучени се полициски службеници. Секогаш криминалните, организираните криминални групи ќе нападнат на секој оној кој што од ним земал соодветна награда, а не си ја завршил работата за која што ја земал наградата. Разбирате? Значи, тоа се тие, ако некој земал пари од организираните криминални групи да ги штитит од евентуална истрага или од евентуален прогон од институциите, тогаш тој треба да се позамислит каде му е местото. Дали му е местото воопшто во било која институција, не мора да е само МВР. Но затоа реков, и МВР не се амнестират од таа корупција. И отука тие коруптивни елементи нас не доведуваат до оваа состојба. Да, тие бидат нападнати, да им бидат оштетен имот, да им бидат запален имот и така натака и така натака. Така, меѓутоа сето тоа ги прави граѓаните несигурни, така во собствената држава. Ама тоа и е целта на организираните криминални групи, да предизвикаат страф. Чесниот граѓанин после затемнување да е дома и то, ако може со два клуча да се заклучи дома и да молчи. Они не сакаат очевици, не сакаат сведоци на улица. Кога ги прават тие пресметки, затоа викаме ние они како ги уништуваат трагите. Вие пазете, ние имавме пресметка од возила, каде што можеше да има многу лесно случајни жртви, кај специјалното јавно обвинителство, кога беше убиен братот на Ајети, Джелал, Наим Джелал, Наим Ајети. Никој тамо беше пукотница. Колку ние во последниве 5-6 години да земеме преку 30 такви пукотници од возила со бркотници од возила каде што ни едно од ними не е расветлено. Ние имаме неколку убиства, неколку пукања, па од да еве да се вратиме само од престрелката што ни се случи во хотелот Александар Палас, која што понатака веќе предизвика 5 нови престрелки со 5 нови жртви. Кој што нема да застана тука, јас често пати за сите медиуми тоа го кажувам, дека ова нема да застане тука. Дури и она палење на возилото на вице-премирот Артан Груби, немајте да мислите дека е случајно.
Тоа се само внатрешните превирања и контактите на високите политички лидери од елитите, од политичките елити со организираните криминални групи. Дјурчевски, еве, Соединетите Американски држави ја обновија црната листа. Дали очекувате дека таа ќе помогне да ги освести македонските институции, рековме, дали полиција, дали обвинителство, дали судовите, малку посериозно да се зафатат со ловење, условно речено, на овие и криминални банди, меѓутоа и на високата корупција, се разбира? Јас не верувам дека составањето на црната листа на одредени лица, дека нешто ќе се постигне, доколку не се искоренит начинот на кој што се води кадровската политика. Видете, нашата кадровска политика во последниве години е поврзана со непотизам, фамилиарност и тоа точно се знае кои институции се напаѓаат, односно се преземаат по семејни кланови. Обвинителство, судови, судски совет, полиција. Значи, тоа се институциите кои што им требат на организираните криминални групи целосно, 100% да ги стават под своја контрола. Разбирате? Иначе ограниченото движење со црната листа, дали Дјурчевски ќе појди во Америка или нема да појди во Америка, е најмало прашање. Тоа е најмало прашање визави тоа дали ние ќе ги реформираме институциите. Односно, онаја што често пати сакам да го кажам, нас во тој дел, во правосудниот дел, пошто на Запад е тоа поставено Министерство за правда и полиција, во најголем дел и во Германија се заедно, викаме, значи, правосудниот дел и постапките и истрагите да ги ресетираме од нула. Дали гледате политичка волја за такво нешто? Во оваа политичка структура во Република Македонија, било да е тоа опозиција, било да е тоа опозиција, јас не гледам. Единствената шанса и за излез е само создавање на експертска структура, подпомогната, значи поддржана од она што сака да ни се представи како меѓународен пријател, за да можеме да го направиме тој ресет. Јас ви тврдам дека ова, дека по-лош состав и по-лоши примања на ново вработени во јавните обвинителства и во судовите, отколку последнава година, ниту имало, ниту ќе има, па дури ни 46-та, кога партизаните слегли од шума, која ги ставале обвинителите и судите со недозавршен правен факултет. Сметате дека тука е состојбата некаде или дури и полоша, велите? Многу полоша. Многу полоша од таа состојба кога се создавала, кога се создавала државата во 46-та година. Дјурчевски, разговорот со Кашникаш, со вас никош нема крај, доста експлицитно ги објаснувате сите работи. Благодарам што и овој пат го направивте тоа, до некоја следна прилика, довидување. Благодарам на поканата.